Јас прво побарав извинување од нив и публикување на спотовите, додека траеше предизборната кампања. Тоа не се случи и од тие причини преку адвокат ја поднесов тужбата. Сметам дека тој износ е реален еден износ, повеќе да кажам символичен. А доколку со правосилна пресуда ми биде досуден износот по одбивањето на трошоците, ја сакам да ја донирам сумата во СОС Дечјо село, затоа што сметам дека во оваа пандемија може малку и се заборави на оваа институција, а тие, знам сигурно, обстојуваат од донации на граѓани, на фирми и така.